Ако планираш да го купуваш Montblanc Explorer, те молам, одвој некоја минута и изгледај видеово. Што и да каже газдаво, не му верујте. Денеска сакам да зборувам за Montblanc Explorer. Наводно, ово е пак некој клон, нивна верзија на Creed Aventus, што веќе реално ми е преку глава само да гледам некои dupes или клонови за Creed Aventus, али исто така во други reviews што имам гледано, кога не го споредува со Creed, е многу поубав. Ајде видиме дали е тоа точно. Тоа е јак, јак атомајзер има. Многу цитрусно и многу свежо отварање. Овака на прво осеќам некои ноти на бергамот, исто така осеќам некоја свежина на пачули, а у позадина се гледа дека има малце и дрвенести ноти и мислам дека имаше и кожа наводно во мирисов, али сега моментално не сеќавам толку. Го носам неколку дена веќе, добивам океј проекција на него, не добивам нешто феноменално, а перформансот му е солиден. Значи добивам негде од 6 до 8 сати, на лешите малце повише, на кожа до кај 6, 6 и пол сати имам на него. За летово, ако ти треба лесен машки мирис, значи неутрален, да може во секоја ситуација да го користиш, дали ќе биде за вечера, дали ќе биде за денска шема, мислам дека вој ќе биде 10 од 10. Пишете во коментар кој мирис следен сакате да го видите и како секогаш, фала што ме следите, се гледаме во следното.